Со рани по нозете и скинати пантолони започнал денешниот работен ден на штипјанецот Ѓорѓи Ѓоргиев. Повредите се предизвикани од напад на глутница кучиња скитници во строгиот центар на градот, рано утрово, кога Ѓоргиев одел на работа. Доаѓајќи на работа, на едносмерната, што да ви кажам, со моторот полека одејќи, нападнаа ме кучиња. 10 можда беа. Тоа едно црно големо, одвај се одбрани. Удари го со ногата, повлече ме. Во памен, нанесе ми последици. Мораше да одам јас до болница, за да си преземам, за да ме, да примам вакцина, за да не добијам нешто заразно, дека да знам кучињата дали се вакцинирани или не се вакцинирани. Да не се повтори траумата што утрово ја доживеа нашиот соговорник, тој упати апел до надлежните. Ја мислам дека треба некој во овој град да преземе некои стварно озбилни мерки за тие кучиња да се малку стационират, иначе во е лошо за граѓаните на Штип, воопшто не само за Штип и за воопшто у републиката. Наскоро ќе има трајно решение за проблемот со кучиња скитници, информира градоначалникот Благоја Бочварски. Најавениот стационар за нивно згрижување е во финална фаза на изградба. Во моментот се работи на поставување на водоводна линија, која што е неопходна поради потребата, заради тоа што таму сепак ќе има сместено животни и ја очекуваме дозволата за употреба од Агенцијата за храна и ветеринарство. Веднаш кога ќе ја добиеме таа дозвола, ние ќе пристапиме кон јавна набавка, преку која што ќе ги повикаме фирмите кои што се заинтересирани да работат, да ги заловуваат животните и да ги транспортираат до стационарот. Интересен е фактот што за изминатиот месец немало евидентирани пациенти на инфективното одделение во Штипската клиничка болница, укасани од кучиња скитници. Но неколкумина болнички се третирани по напади од домашни миленици, во случајот кучиња.